Почитувани представници на медиумите, почитувани представници на компаниите, добро дојдовте. На наше големо задоволство денеска ќе биде потпишан меморандумот за соработка меѓу Македонска берза и Фондот за иновации и технолошки развој. По потпишувањето на меморандумот ќе имате можност и да ја погледнете презентацијата за придобивките од нашата соработка. Но најнапред ги поканувам директорот на Фондот за иновации и технолошки развој, господинот Јован Деспотовски, и директорот на Македонска берза, господинот Иван Штериов, да го потпишат меморандумот. Добар ден на сите. Нема да идам по тоа што е напишано, крато ќе бидам. Благодарам на сите за присуството денеска во Фондот за иновации и технолошки развој. Навистина ми е драго што го имаме денеска Иван со нас на гостиње. Идејава за оваа соработка ја зачнавме некаде пред една година. Добро е што после една година веќе имаме конкретна реализација, односно почеток на соработка кој што верувам дека ќе вроди со плод не само за фондот и за Македонската берза, туку ќе вроди со плод за македонските стартап компании. Оно што е битно и важно е, што сакам да го истакнам на почетокот, е што Македонија преку Македонската берза, а сега и преку Фондот за иновации и технолошки развој, прва земја од регионот на Западен Балкан, која што добива пристап до платформата за краудфинансирање Фандербим, преку која што само минатата година, исто интересен податок кој што го добив од колегите, само минатата година се инвестирани околу 4,5 милиони евра во различни стартап компании низ Европа. Оно што сакам тука да го истакнеме е дека нормално државата, владата, преку Фондот за иновации и технолошки развој останува и понатаму да ги поддржува и стартап компаниите генерално, македонските компании во развивање на иновации и технолошки развој. Меѓутоа, оно што сакаме, што сега почнуваме да го правиме и ќе продолжиме да го правиме и натаму е да отвараме можности за компаниите да пристапат и кон други извори на финансирање, особено на европскиот пазар, па и во глобални рамки, разговараме и размислуваме да отвориме пристап до фондови кои што функционираат и во Соединетите Американски држави, зборуваме со нашите пријатели и партнери од Израел, се прошируваат можностите затоа што сметаме дека Македонија не е изолиран остров, Македонија е дел од веќе глобалниот тренд на финансирање инвестиции во иновации во технолошкиот развој и сакаме да фатиме приклучок покрај средствата што ги вложува владата, сакаме да станеме да фатиме приклучок и во глобалните финансиски текови кои што вложуваат средства во компаниите и во нивниот развој. Јас нема да должам повеќе, ќе оставиме можност секако со презентацијата малку повеќе детали за тоа кои се можностите што платформата Фандербим ги нуди на компаниите. Согласно меморандумот што го потпишавме денеска, Фондот за иновации и технолошки развој на компаниите кои што ги финансира ќе има возможност пристап до платформата, ќе има возможност исто така и спонзорирање. Спонзорирање не од аспект на финанси нормално, туку од аспект на представување како инвеститор пред други потенцијални инвеститори на нивниот бизнес. Не должам понатаму, ќе го поканам Иван да се обрати исто така со неколку зборови, ќе имаме презентацијата и после тоа секако ќе отвориме можност за прашања и одговори. Верувам дека дел од вас кои што веќе ги завршувате своите проекти што се финансирани од Фондот за иновации и технолошки развој ќе бидат заинтересирани малку повеќе за можностите за финансирање
и секако може би ќе имати и поконкретни прашања. Благодарам уште еднаш за присуството. Иване Повели. Благодарам, Јован. Добар ден и од моја име и од името на Македонска берза. Благодарам на сите што сте денеска присутни. Се надевам дека заедно може би присуствуваме на отварање на една нова страница во делот на финансирањето на корпоративниот развој во Македонија. Со оглед на тоа што берзата, пазарите на капитал во својата суштина фактички се прибирање на капитал од суфицитарните сектори во економијата и потоа префрлање на тие предприемачи што им треба најмногу, берзата реши да во иднина ги прошири своите услуги и во доменот на малите и средни предпријатија, вклучително и на стартапите, така да увидувајќи дека во нашата земја оперативна краудфандинг платформа во моментот нема, значи таква шема за колективно финансирање отсутствува, а по примерот на некои други берзи во регионот, пред се на берзата од Загреб, решивме да влеземе како берза во овој дел од работењето. Потпишавме неодамна договор со Funderbeam South East Europe. Funderbeam оригинално е компанија од Естонија. Funderbeam South East Europe е фактички нивна компанија керка која ќе биде активна во регионот. И преку таа компанија и преку таа иновативна краудфандинг платформа која е базирана на вистина на многу модерна технологија и е глобална платформа, ќе им се нуди можност на нашите компании, стартапи, мали и средни предпријатија, во зависност нели од степенот на нивната иновативност, конкурентност, да прибираат средства за нивниот развој. Дополнително, како што реков, со ова сметаме дека ќе дојде до можност да некои заштеди во нашата економија поефикасно се алоцираат и во овој сегмент на микро и мали компании. Со тоа и берзата ќе ги прошири своите услуги. Секако, природен партнер во оваа визија на берзата е Фондот за иновации и технолошки развој. Како што кажа Јован, ние веќе известно време комуницираме на оваа тема. Благодарам за отвореност од нивна страна за соработката, затоа што финансирањето преку оваа платформа подразбира, нели, на англиски она терминологија, да имате пайплайн на компании, а токму фондот со активностите кои ги имаше, ги има мапирано овие компании и во иднина кај него природно тие ќе се појавуваат, така да таа синергија меѓу двете институции е повеќе од очигледна. Денеска ја официализираме и сме уверени дека во иднина заедничката соработка во македонската економија ќе понуди нов значаен канал за финансирање на овие субјекти. Така да тоа би било од моја страна. Благодарам.